Целта на денешниот настан е подпишување на меморандум за формирање на мрежа за демократија и владење на правото помеѓу Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип и средните училишта во источниот и југоисточниот Балкански регион во Македонија. Идејата за ова вмрежување е започнување и интензивирање на меѓусебна соработка, прво помеѓу наставниот кадар од средните училишта и наставниот кадар при Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип и унапредување во знаењето за правото, демократијата и владење на правото. Второ, наша цел е да создадеме една заедничка платформа во која што ќе можеме да депонираме и да аплодираме разни ресурси во смисла на трудови, учебници, учебни помагала, понатаму дидактички материјали и наставни помагала, кои што ќе им бидат од корист и на професорите во средните училишта и на нивните ученици, како и на нашите реализирале советувања и работилници, конференции, дебати, тркалезни маси, на кои што учесници би биле професорите од кај нас и од средните училишта. Би организирале разни настани во кои што учество ќе земат студентите од кај нас и учениците од средните училишта, а кои што ќе можат на тој начин да разменат вештини, знаење, искуство, па и на тој начин ќе можат учениците од средните училишта да се препознаат дали правото, политиката или новинарството е можеби нивната идна професија. Би реализирале проектни активности и со наставниците, и со учениците и студентите и ќе реализираме заеднички предавања, дебати и симулирано судење. Обично на секоја година традиционално организираме ораторски вечери. На овие ораторски вечери по формирањето на мрежата ќе можат активно учество да земат и учениците од средните училишта и со тоа нашата соработка би се зацврстила. Тоа е целта на денешниот настан. Колку школи се вклучени и можна ли после за покана е испратена, до до сите средни училишта во источниот и југоисточниот Балкански регион. Под завршувањето на настанот и евиденцијата во формуларот за присутни ќе знаеме колку се денес присутни на вмрежувањето. Оние кои што не се присутни поради денешните временски неприлики, имаме најавено оправдано отсуство, ќе можат покасно да се приклучат на настанот. Целта на настанот покрај ова што го набројав е и утврдување на програма на активности за 2019 година, која што сега ја предлагаме, а учесниците кои што се одсутни ќе можат со нивни предлози потоцна да ја дополнат доколку има такви предлози. А ќе може да се дополнува таа мрежа после од други школи? Да, да, секако дека да. Ние започнуваме како започнуваме со денешните присутни, а очекуваме натаму да има повеќе заинтересирани и не мора да се ограничиме само на овој регион, може да се значи приклучуваат представници од средните училишта во целата држава. Која е улогата на нас како представници на средните училишта во ова организација која што сакаме нели да ја основаме? Идејата доаѓа од фактот дека ние колегите кои што држиме правни предмети во средните училишта не се познаваме меѓу себе, а имаме делеме заеднички вредности, предмети, проблеми и така натаму и така натаму. Па идејата беше на едно место да се собереме во една организација каде што заеднички ќе си ги истакнуваме нашите вештини, проблеми во однос на учебници, во однос на наставни програми, држење на часови, како и перманентната комуникација која што треба да постои помеѓу средното образование и високо школските институции, како и да ја искористиме можноста на расположливите финансиери, фондации, амбасади и домашни финансиери да аплицираме соодветни проекти, каде што ќе се пронајдат нашите ученици, нашиот наставен кадар во интерес на образованието и идните членови кои што ќе се појават нели профили на пазарот на трудот. Мислите дека има може повеќе заинтересирани средношколци да заправите? Секоја година наши средношколци, конкретно Солјупчо Сантов Кочани, го посетуваат Универзитетот Гоце Делчев, особено Правниот факултет, како и Правниот факултет со на своји представници е присутен во нашата школска установа. Интерес е како дека постои. Кочани е со традиција, со долга 60 годишна традиција на предведувачи на економско-правна и трговска струка кадри, така да секогаш постои интерес за правната струка. Не случајно и самиот Универзитет Гоце Делчев, особено делот правен факултет, седиштето му беше во Кочани.